Агенцијата за филм ги објави резултатите од вториот рок на конкурсот од 2025 година за поддршка на анимирани, документарни и играни долгометражни и краткометражни филмови. Поддржани се вкупно 20 проекти со сума од 97 милиони и 300 илјади денари или околу 1,6 милиони евра. Во категоријата што влече најмногу пари, долгометражни играни филмови со македонски мнозински удел, поддржани се четири проекти. Најмногу средства, 18 милиони и 500 илјади денари или 300 илјади евра, му се доделени на филмот „Не плачи, душо“ на сценаристите Катерина Митровиќ и Радован Петровиќ, кој воедно е и режисер на филмот. А најмалку пари, 15 милиони денари или околу 245 илјади евра, доби филмот „Патници“ на режисерот Николче Поповски. Согласно Законот за филмска дејност, Управниот одбор на Агенција за филм на Република Северна Македонија, на седница одржана на 26.12.2025 година, ги донесе одлуките за прифатени и одбиени проекти по конкурс за финансирање на проекти за производство на долгометражен и краткометражен игран, документарен и анимиран филм за 2025 година во втор рок на одлучување. Поддржани се и четири долгометражни играни филмови со македонски малцински удел. Во оваа категорија најмногу средства, 3 милиони денари или околу 49 илјади евра, се одобрени за филмовите „8 март, Меѓународен ден на жената“ на сценаристите Румена Бужаровска и Срѓан Драгоевиќ и „Штом падне ноќ“ на Ереник Бекири и Марија Апчевска. Најмалку пари, во висина од 2 милиони и 500 илјади денари или 40 илјади евра, има за „Југослава“ на режисерот Иван Бакрач. Во вториот рок од конкурсот не се поддржани анимирани остварувања.